Во оваа епизода зборуваме како грешките може да те направат побогат. Разликата помеѓу трейдер што континуирано губи пари и трейдер што прави профит на долг рок е, верувале или не, дневникот на тргување. Зборуваме дека берзата не е само битка со графици и броеви. Берзата е всушност жестока психолошка битка со самиот себе, со нашиот страв, со нашата лакомост и со нашето его. А повеќето почетници ја губат оваа битка бидејќи го прават следно. Отвараат трейд, губат пари, го затвараат компјутерот во нервоза и се обидуваат да го заборават денот. И знаеш ли што се случува следната недела? Ја прават точно истата грешка, повторно и повторно. Затоа запомни го ова златно правило. Можеш да го подобриш само она за кое си свесен и податоците кои можеш да ги измериш. Ако не си свесен за сопствените грешки, како мислиш да станеш подобар? Дневникот на тргување е твојата најсилна алатка во оваа психолошка битка. Тоа е обично тефтерче или Excel табела каде што ги запишуваш сите детали. Зошто влегов во овој трейд? Дали следев план или влегов од чист FOMO? Каде ми беше стоп лосот? И најважно, што чувствував во овој момент? Кога ги запишуваш овие работи, ти ги извлекуваш на површина твоите најголеми слабости. Почнуваш точно да гледаш каде ти течат парите и што конкретно треба да работиш за да напредуваш. Тогаш твоите грешки престануваат да бидат загуби и тие стануваат скапо платени лекции. Тргувањето без дневник е само талкање во мрак. Тргувањето со дневник е градење и подобрување на вистински бизнис. Дали ти точно водиш дневник за тргување или сѐ уште правиш сѐ во својата глава? Се гледаме во следната епизода.